Бойко Борисов и лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски одржаа кратка средба во Брисел по средбата на Европската народна партија. Средбата беше посветена на потребата Македонија да биде примена во НАТО и Европската унија. На крајот на позавршување на самитот на ИПП на маргините на овој настан, остварив и средба со премиерот на Бугарија Бојко Борисов, на кој што зборувавме за потребата на Македонија да стане членка на НАТО и Европската унија. Не дознав ништо од она што се договорило на средбите во минатите два дена во Софија. И нормално е тоа да јавност и ние како опозиција да го дознаеме од моменталниот премиер на Македонија. Но тие ги знаат нашите позиции, ги реафирмирав позициите на ВМРО-ДПМНЕ по прашањето на договорот за пријателство со Бугарија. Кој што треба да се подпише, но се разбира, треба се внимава што тој ќе содржи и тоа да нема последици понатаму ниту за Бугарија, ниту за Република Македонија, македонскиот народ и македонските јаси. Партијата на Груевски веќе објави дека е силно загрижена од активностите на македонскиот премиер и нејасноста околу договорот со Бугарија.